Па, сите знаете дека како превенција, значи еден од методите за скрининг на цервикалниот карцином е ПАП тестот, меѓутоа тој не е идеално точен. Своевремено бил единствениот кој што можела медицината да го употребува и затоа има направено голем напредок во однос на тестирањето и во однос на откривањето на ракот на грлото на матката во пораниот стадиум, кога е многу полесно да се оперира. Кога се откри дека причинителот во 99% од случаевите се HPV вирусите, односно високоризичните HPV вируси, значи има голем тип број на вируси, некои предизвикуваат само брадавици и се, значи не се канцерогени, не предизвикуваат рак. Овие високоризичните доколку влезат во ткивото на грлото на матката, се трансформираат, го трансформираат ткивото и преминуваат во рак. HPV тестирањето е всушност еден чекор после ПАП тестот, да кажеме, за воспоставување на дијагноза дали, доколку на ПАПот има нешто, би можело во тој случај да се докаже и со HPV тестирање. Меѓутоа, во денешно време, како медицината напредува, се препорачува да HPV тестирањето всушност биде и првата метода за скрининг на рак на грлото на матката. Значи, затоа што порано тоа методата која што се користи беше релативно скапа, сега се тие на релативно по-ниско ниво, да кажеме, цените. И кога ќе видиме во однос на точноста, затоа што ПАП тестот може да има и до 25% неточни резултати. Тоа значи да, например, постои карцином, а вие на ПАПот да добиете резултат кој што ќе каже дека е се во ред. И обратно, може да постојат резултати кај што ќе се покаже дека има некаква си промена, а всушност тоа да не биде карцином, да биде некоја бенигна, може да инфламација, инфекција и така натака. HPV тестирањето тука го нема тој проблем. Значи HPV тестирањето всушност веднаш ќе ви каже дали вие имате во организмот, во цервиксот, во вагината HPV вирус. Е сега, понатаму, доколку се покаже дека има HPV високоризичен вирус, тогаш би требало да се направат сите доиследувања. Може да се прави ПАП тест, меѓутоа препораката е да се оди на колпоскопски преглед, значи да се види дали има некакви си промени и евентуално да се направи биопсија и ендоцервикална киретажа, односно киретажа на отворот кој што се наоѓа во цервикалниот дел на матката.